Ова година се навршуваат 117 години од Илинденското останије и 76 години од првото заседание на АСНОМ. Овие два светли датуми се многу битни и значени за нашата држава, затоа што тоа е почеток на осамостувањето на независна самостојна држава Македонија. Со одбележувањето на овие два светли датуми, испраќаме порака и изразуваме почет кон сите паднати комити, војводи, борци и револуционери кои што го дадоа својот живот за да имаме денешната наша слобода и се остварија идеалите на сите наши предци и вековниот сон да имаме самостојна независна држава Македонија. Сега сме 30-та членка на НАТО, каде што го обезбедивме сигурноста и безбедноста на нашата земја, на нашата држава, а и со брзи чекори чекориме кон Европската унија, каде што имаме демократија, поголема слобода и пред се економски развој. Нека е честит и вековит Илинден. Во Втората светска војна, под организација на комунистичката партија, првпат се обедини нашиот народ и се вклопи воопшто антифашистичката борба на против окупаторот, боречи се за национална слобода и правда и создавање на своја држава. Тие успеа ги турија темелите на таа држава и од негде од 44-та година еве скоро ние имаме скоро 75 години држава со која што се развивала со сите свои структури и институции. Веќе имаме држава со матурирана нација.